Ракометарите на Пелистер ја забележаа 10-тата победа во серија, откако во салата Младост го победија жилавиот Пролет со 29-25. Гостите беа во игра цели 50 минути, но во финишот му дозволија на Пелистер да се одлепи и мораа да се помират со поразот. Домашните отворија подобро и поведоа со 5:2, но момците на Матлиески со серијата од шест голови стигнаа до 5-8, водство што го одржуваа до самиот крај на полувремето, кога имаа 9-12. Пелистер по паузата се врати помотивиран на теренот, на брзина стигна до 14-14 со головите на Ончев. Се играше гол за гол до 17-17 и нов бран на домашниот тим за 20-17, но ниту тука не беше завршена работата. Пролет успеа да намали на минус еден, но не успеа ја гостите без помошта на Андоновски да направат нешто повеќе во финишот. Во егал натпревар се играше гол за гол се до 10 минути пред крајот, кога пелистерци се одлепија на 24-20 и предноста ја задржаа до самиот крај за конечни 29-25. Најдобри поединци во победничкиот тим беа Орионикидзе со седум голови, пет даде Маџовски, додека по четири постигнаа Ончев, Митич и Чантурија. Кај Пролет се истакнаа Андоновски и Манасков со по шест голови.